Сите овие денеска што се членови на Извршниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз имаат сериозна одговорност што ќутат додека сѐ ова се случува. Некој е пратеник во парламентот, некој чека министерска позиција, меѓутоа, овие моменти кога за формирање влада и потписи за таа влада се разговара за вакви системски тектонски пореметувања, сноси и одговорност, не е само бенефит. Сноси одговорност, таа одговорност ќе видиме кога. Дури може да биде тоа некој ново ДПМНЕ, може да биде некој нов Социјалдемократски сојуз, меѓутоа, на оваков начин, помеѓу две партии договарање на промена на системно уредување на една држава е сериозна одговорност политичка, а подоцна и кривична. Дали се млади, дали се неискусни, ја не знам, меѓутоа тоа е сериозна работа што во моментиве се случува, они сметаат дека со дебата на телевизија тоа сѐ ќе биде оправдано. Колку е таа бројка што трља раце, се радува околу Заев? А кој, бројка на што? На поддржувачи. На поддржувачи. Се работи за Централниот одбор, се работи за Извршниот одбор и за раководните функции по општинските организации. Меѓутоа, тоа не може да биде повеќе од 2, 3, 5 илјади луѓе. Небитно. И кумашините, и стриковците. Небитно. Па добро, има он еден систем во Струмица на бизнис компании кои, океј, работат со буџетот на општина Струмица, сѐ додека не го осудат, нели, не можам да тврдам дека он правел криминал. Меѓутоа, сака да бизнис системот од Струмица да го имплементира на ниво на Република Македонија.